Koga zauđa sonce to deno, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krile sad. Site možni čude samo svetot, na bajkite živea. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krile sad. Site možni čude samo svetot, na bajkite živea. Koga zauđa sonce to denot, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krile sad. Site možni čude samo svetot, na bajkite žive. Na bajkite samo čudesno tajno beguva. Deca ta što mečta, deca ta što sonuva. Po svetot, na bajkite samo čudesno tajno beguva. Deca ta što mečta, deca ta što sonuva. Koga zauđa sonce to denot, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krile stat. Site možni čudesa vo svetot, na bajkite živea. Na bajkite samo čudesno tajno beguva. Deca ta što mečta, deca ta što sonuva. Po svetot, na bajkite samo čudesno tajno beguva. Deca ta što mečta, deca ta što sonuva. Po svetot, na bajkite samo čudesno tajno beguva. Deca ta što mečta, deca ta što sonuva. Ja sam vopravo, a ti grešiš. Razmisli, sestora, razmisli. Razgalena polna su inet. I jas kako što velam i nikako poinako. Da, da. Ajde, ajde da go prašame tatko i toj neka presudi. Misliš da kad ti se plašam, ajde prašaj go pa ke vidim. Ajde, ajde prašaj go ti. Ajde ti. Зошто? Па не викајте. Хајде види, ја ти најмало па го пуштила јазикот. Мислиш дека само ти си му ќерка? Оле, добро, како не ви е срам? Нашиот татко одлучува за големи и важни работи во ова кралство, а не за ситници како вашите. За срамота, навистина. Видиш дека ќе биде јас како што реков, ќе видиш? Ајде, глупачке, замолчи ти, ништо не разбираш. Не ти разбираш. Чекајте. Јас ќе ви пресудам. Ajde, ma. Сите три ќерки си ги сакам. Ама Касија ми лежи најмногу на срцето. Ја виде. Паметна, убава, правична. Ете, таа ми е Божји дар за родителската љубов и украс на целиот дворец. Само да можам да знам за какво момче ќе се омажи. Затоа што Касија заслужува паметно, умно момче од убав род. Така е, мудар кралу. Ти го познаваш јазикот на птиците и животните. Знаеш јазици од многу народи.
Па, секако, ќе најдеш начин да разбереш како и за кого ќе се омажи твојата миленичка Касија. Вистина, ги знам сите јазици и многу други работи. Ама за иднината не можам да знам ништо. Оти таа моќ е Божја моќ и е дадена само на одбраните луѓе, а изгледа јас не сум од тие. А мудар кралу, повикај го тогаш големиот свештеник, дај му заповед нека погледа во бесценетите камења. Може би Бог ќе ти даде некаков знак. Ова ти беше мудро. Стражар! Нека дојде големиот свештеник. Заповедај, кралу. Ти ја знаеш, мојата најмала керка Касија? Ја знам, кралу. Та е умна, добра девојка и затоа сите ја сакаме. Ќе го сторам за неја дури и невозможното, кралу. Сакам да знам кој ќе биде среќникот што ќе ја земе мојата Касија за жена. Ќе побарам одговор од Севишниот Бог Јехова. Ако биде милостив, ќе не почести со вистината денеска, утре, а може би по некој ден. Ако, ќе чекам јас. Кажи ги ти потребните молитви, а јас ќе чекам. Оти ова прашање за мене од животна важност. Сакам да знам кој ќе биде тој среќник? Се сакам да знам. Името, потеклото, изгледот, се ме интересира. Хајде. Можеме ли да влеземе? Голем свештенику, кралот е зафатен со судење на еден многу замарсен случај. Одговорот кажи ми го мене, јас ке му го пренесам. Синко, таков одговор може да бараат само најугледните меѓу угледните. Ќе почекаме. И треце, сака да се истакне пред очите на кралот, да ја присвои нашата заслуга. А ние, не знам дали со нашата вест нема да го разлутиме Соломон. Судењето заврши, донесена е праведна пресуда. Крал ве очекува. Одговорот ти го читам на челото. Само не сакам да го дочитам до крај. Затоа не плаши се. Кажи го тоа што треба да се каже. Возвишен крал, всемоќниот Бог, ова ти го порачува. Касија, твојата керка, ќе се омажи
za jedno mlado momče, siromašno, bez nikade ništo, gladno za lep, žedno za voda. To ne može. Če go sprečam. Ti si mudar, svemoćni kralu. Znaješ da kad treba da je prihvatiš Božjata volja i sudbina. Nema. Če ja ispratam. Daleko od ovde. Daleko od site pogledi i sredbi. Če ja ispratam. Na kraj svet. Na pusto mesto. Sama da samuva. Sve to deka jas ne ju odberam maš. Bogat i slaven. Sprotine izinata lika i prilika. Sprotine izinata mominska ubavina. Sproti našata carska loza. Da. Protiv Božjo zbor, da. Odi, vikni je kjerka Mikasija. Da. Da, kralu. Ete ja tuka pred vratata, kako da nasetuva deka za nea zboruvame. Ќе појдам. Повели, татко. Челото ти е избраздено со грижи. Kjerko moja, ќе мораш да ме послушаш. Ќе треба да се подготвиш. Ќе одиш на пат. Ќе го напуштиш дворецот. Нема ли да се налути моја татко ако прашам колку е долг тој пат и кога ќе се вратам? Зашто вака ненадејно? Одам со придружба или сама? Тали те навредив со некој непромислен збор? Не прашувај. Тоа е тајна. Ќе мораш веднаш да го напуштиш дворецов. Тоа е за твое добро. Твојата мисла не може да биде лоша за мене. Te poslušam. Odnesi ja vo crnata kula sred moreto. Ostavi ja tam. Кога ќе излезеш, вратата да ја зазидаш. Влегување, излегување да нема. Честити кралу, како ќе се прехранува, како вода ќе пие? За тоа ти не грижи се. Сум го смислил тоа. А вие сега, ајде веднаш да заминете. Одам. Твојата наредба ќе биде исполнета. Орелу, со широки крилја, долетај кај мене. Заповедај, цару Соломоне. Слушај, Орелу, од сега ќе имаш ти
многу тешка и света задача. Моите готвачи секој ден ќе приготвуваат по еден врзоп со највкусни јадења. Сето тоа ќе го носиш ти кај ќерка ми Касија, кај принцезата. Таа е сред морето, затворена во црната кула. Дали ме разбра, горда птицо? Јас сум неуморен летач и ја извршувам волјата на мојот господар. Не сум гладна, ниту жедна. Само вам со желба една. Свену вам, а толку млада. Понечи очи страдам. Не сум силна, што да сторам. Копнеам по љубов горам. Време тоа е како река. Сред вас сонувам и чекам. Еј, денови, стодевни празни, на Соломон ќерка убег. У свирепо, то ме казни за некој несторен грех. Еј, денови, стодевни празни, на Соломон ќерка му бев. Но свире поп, тој ме казани за некој несторен грев. Нозеве не ме крепат повеќе од замор. Изедов се што понесов од дома. А вода нема никаде во пустината. Може најдобро ќе биде да легнам тука и да преспијам малку. Да. Ноќта ќе ме закрепне и утреден та сигурно ќе може да продолжам. Да. И ако најдам уште и некоја работа, ќе биде добро. Што ако не најдам? Што ако не најдам? Ветриште! Од каде издувнува ветриште? Ама застуде! Еле, Господе, не... Не смеам да преспијам на ваков студ. Ке се разболам. Не ке можам да продолжам. Да, за солниште. Морам да најдам. Ми треба за солниште. Заклан вол. Зверовите, тие се заситиле, па го оставиле недојаден. Да, ќе влезам во волот, па кожата од волот ќе ме стопли. Да, кожата ќе ме стопли.
ова негодена мојот орел. Тој не носи вакви работи. Еј! Момче! Жив ли си? Можел да падне, да се повреди. Еј! Момче! Разбуди се! Кој си ти? А ти која си? Прво ти кажи ми кој си, па потоа ќе ти кажам каде се наоѓаш. Еврејн сум и ме викаат Рувен. Сиромашец. Тргнав по светот да барам работа. И ме фати невремето во пустелинава. Да. Потоа се завиткав во кожава и заспав. И не можам повеќе на ништо да се сетам. Сонувам или сум буден? Сигурно некој орел те донел. Хулава му заличила на карпа и... А ти? Која си ти и што бараш тука? Не можам да ти го кажам името. Ниту пак чија сум. Единствено што можам да ти кажам е дека од овде нема излез. Море. Небо. Камен. Ќе мораш да останеш тука, сидур не дојдат да ме земат. Татко ми решава кога ќе испрати брод по мене. И... Не тагувај. Сега сме двајца, а храна има во изобилство. Ќе видиш, таа пристигнува на чудесен начин. Од небото. Дојди. Многу си тажен, господару. Поради Касија? Да, поради неа. Предолго ја оставив сама на кулата. Да, навистина, а до кога ќе седи таму? Помина повеќе... Знам, знам. Помина доста време. Само гледаш, не седам со скрстени раце. И бара маш. Богат, славен, учен, подарок од мене за мојата Касија. Уште го нема орелот. Обично ова време доаѓа. Да не ти се јаде? Не многу, ама сепак сакам да дојде. Тој не е единствениот посетител што не посетува во пустелијава. Знаеш, Касија, некако во последно време почнувам да се плашам дека за навек ќе останаме овде. Мене татко ми нема да ме остави. Порано или подоцна, ќе испрати брод по мене. Умна птица, пак носи храна за двајца. И пренеси во дворецот да не изумат.
Не те разбира. Само татко ми го знае јазикот на птиците. Па добро, зар тој не забележал дека птицава носи храна веќе подолго време само за двајца? Не знам што се случува. Не можам веќе. Ми треба широчина. Ми требаат прошетки, зеленило. Ми треба радост. Касија, сакам нешто да ти кажам. Некако во последно време се чувствувам, некако те чувствувам блиска и милна. Те засакав, така е поедноставно да се каже. И ти предлагам, ако и ти не си ревнодушна, да се венчам. Бог ќе не венча во пустелијава. Ќе направам договор и со тоа ќе го крунисаме нашиот брак овде. Те запознав, Рувен, и видов дека си и умен, и учен, и добар. Ако е љубовта чудо, чудото веќе се случи меѓу нас. Ќе скубнам перце од орелот и со тоа перце ќе се подпишеме на договор. Твој сум, Касија. Твоја сум, Рувен. Орелу, стар пријателу, долетај кај мене со своите широки крилја. Заповедај, господару мој. Орелу, стар пријателу, одамна не сум те прашал, како е Касија, ќерката моја? Многу време се стори како е затворена во кулата, ама ете гледаш, не можам да ја најдам маж. Како е? А, добри се и двајцата, господару мој. Живи и здрави и многу весели. Што рече? Двајцата? Кој двајца, Орелу? А, Касија и Дезидиот маж, господаро. Каков маж? Чиј маж? Од каде маш? Кој маш? Момчето Руен е одамна таму, господару. Јас имно сам храна за двајца. Ако ти брзо не ја доведеш, ќе морам да носам за тројца, господару мој. Орелу, стар пријателе, зошто за ова не си ми кажал? А? Господару, ти знаеш. Дека јас зборувам кога ти ке ме прашаш. Ти молчеше, господару, молчев и јас. И се случи тоа што се случи, господару. Бегај, бегај од тука, грда птицо. А писмо нема да испратите, господару мој. Не, ќе размислам прво, а после ќе ти кажам. Те краси мудрост, Соломону. Остави таков. Маш. Нејзин. Маш. Рувен. Кој е тој? И од каде е? Ловец на мирас. Но како дошол? Како се искачил по кулата, како влегол внатре. Ако е таков, ќе го погубам. Ќе одам таму и ќе го погубам. Не, двајцата ќе ги погубам. Ќе пратам да ги донесат вам. Не, поарно за оваа работа никој да не дознае.
Најдобро ќе биде јас да отидам во црната кула. На служба, господару. Подготви го бродот и тргнувај веднаш кај ќерка ми Касија, кај принцезата. Зошто? Што се случило? Ти кажав колку што треба да знаеш. Не прашувај повеќе, туку тргнувај веднаш, ајде. Разбирам. Разбирам, господару. Твојата наредба ќе биде исполнета. Разбирам. Зборувај, кој е овој човек? Мојот маж. Твојот маж? Значи си се омажила без моја дозвола, без да ме прашаш мене? Љубовта не сближи тата. Се случи чудо. Еден ден, еден орел го донесе и заедно делевме јадење, пиење, бевме заедно со денови, со ноќи. Го засакав. А и тој мене. Едноставно, Господ го предодредил да ми биде маж. Па си реков, ако Господ така сакал, нема зошто татко ми да се налути. А од која земја доаѓаш? И како ти беше името, забораваме те. Доаѓам од земјата Израелска. И се викам Рувен. Евреинск. Ага. Сакам да те прашам уште нешто, ама се плашам од одговорот што ќе го добијам. Знам, знам. Дали сум богат? Па, сакам да знам за кого се омажила мојата најплемените и најмудра керка. За сиромав. Немам никаде ништо. Тргнав по светот да си го барам чарето и ете, орелот ме донесе овде во пустелијава. На сите луѓе им судам и пресудувам и никој досега не се пожалил. Ама ете, сега ми сапре умот, мудроста ми се изгуби. Што да правам, не знам. За оваа ваша врска не знае никој. Затоа моите луѓе ќе те одведат тебе до градот. После, барај си го чарето. Моите очи повеќе да не те видат. Ја сакам мојата најумна и најплеменита ќерка Касија да ја омажам за човек достоен за неа, богат, умен и славен. Татко, не можеш да го скинеш оно што љубовта го создала. А и наскоро ќе бидеме тројца. Како? Очекувам дете. Значи си ја прелажал? Ќе заповедам да те обесат за ова. Не сум ја прелажал. Може би сум сиромашен. Но чесен. Имам договор со кој што можам да ви потврдам дека Бог ја повековечил нашата љубов. Може би не сум доволно богат за да бидам царски зет. Ама имам многу љубов за Касија. А и таа за мене. Може би ќе живееме во колиба, ама ќе бидеме среќни. И за секогаш заедно. А и велиш, наскоро ќе бидете тројца. Очекуваш рожба, а? Дете. Внуче, дете, се исполнија зборовите на големиот свештеник. Ни мудроста на Соломон не може да ја победи судбината. Дојдете, деца мои, да ве прегрнам. Така. А сега ќе одиме во дворецот и ќе направиме една убава и голема сватба.
Кога заоѓа сонцето дено, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеа. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеа. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно негува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно негува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стад. Сите можни чудеса во светот, на бајките на бајките само, чудесно тајно бегува. Децата што мечта, децата што сонува. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегува. Децата што мечта, децата што сонува. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегува.